МВР работи на утврдување на идентитетот на демонстрантите кои ја демолираа зградата на Министерството за правда, ја фарбаа фасадата на Собранието и се обидоа да го срушат споменикот на Прометеј за време на протестот организиран од СДСМ, Сорос и БЕСА. Досега се препознаени неколку лица кои ги вршеле оштетувањата на објектите, против кои ќе бидат преземени соодветни мерки. Од страна на СВР Скопје било извршено фотографирање на оштетувањето на горе наведените објекти. Од страна на полициски службеници од СВР Скопје било извршено снимање на протестот кој се одвивал пред наведените објекти, а воедно било извршено и превземање на видеоматеријали и фотографии од отворени извори на податоци и интернет. На протестот кој што се одржа во понеделникот, насилните демонстранти, движејќи се од владата кон Собранието, со шишиња и камења ги искршија прозорите од Министерството за правда, а со боја ја офарбаа фасадата. Со катапулти со боја, демонстрантите удрија и по фасадата од Законодавниот дом, а брзата интервенција на полицијата го спречи нивниот обид да го струшат споменикот на Прометеј, поставен во паркот Жена Борец.